Почитувани, на овој ден кога се осветуваат нашите води, да ја разбудиме целата добрина во нас, нашите срца и тела да ги исполниме со вера и надеж за разбирање и почитување. Значењето и духовноста на овој ден нека ја продолжат традицијата за празнувањето на овој голем ден во македонското православие. Исусовото крштевање ни го покажува патот на човековото живеење и нашето духовно раѓање. Да се залагаме за мир, сплотеност и слога, како што не учи христијанството. Вербата во Бога нека ни даде трпение, милосрдие и спокојство. Вербата во Бога нека ни дава сила за да се соочиме со сите препреки и тешкотии, носејќи ни големи успеси и просперитет. Овој голем ден нека ни даде спокоен и благословен живот. На сите вас ви посакувам здравје, мир и љубов, да имаме заедно еден мирен живот кој секој ден ќе не прави задоволни, да бидеме благодарни за секој изминат ден. Бог се јави, навистина се јави, за многу години празникот, стои на крајот во честитката од градоначалникот на општина Кавадарци Митко Јанчев.